Почитувани, повеќе од една година Скопје тоне во хаос и бесперспективност поради неспособноста за кавгите, за рацете во медот помеѓу Христијан Мицковски и Даниела Арсовска. Наместо проекти, решенија, наместо модерно Скопје, денеска скопјани живеат во заглавен град со нефункционални јавни претпријатија. Bus Rapid Transit, готов проект со обезбедени 70 милиони евра, беше намерно прекинат од ВМРО-ДПМНЕ на штета на граѓаните и меѓународниот углед на градот Скопје. Покрај нивелирањето шахти, единствен успешен проект на локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ беше вработувањето на стотина партиски кадри на ВМРО-ДПМНЕ во градот Скопје, како и назначувањето на кадри на ВМРО-ДПМНЕ за членови на управни и надзорни одбори во градските јавни претпријатија. Колку ВМРО-ДПМНЕ и Арсовска успешно менаџираа со градот Скопје покажува недостигот на тонери, кога цел месец граѓаните и администрацијата мака мачеа со издавање документи. За овие 14 месеци, не само што нема нови проекти, не само што не се реализираат наследените проекти, не функционираат ниту редовните услуги на градот. Јавниот превоз е колабиран. Јавното сообраќајно претпријатие е во долгови, хаос е во водовод и канализација, но и во јавното претпријатие Дрисла. Ова е ефектот од сработеното на локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ во првата четвртина од нивниот мандат. Со ВМРО-ДПМНЕ како градска и општинска власт, Скопје е заглавен град, како што Македонија 11 години беше заглавена и блокирана држава. Градоначалниците и мнозинствата во советите од ВМРО-ДПМНЕ се најнеуспешните досега и се најголемото разочарување за граѓаните. Ви благодарам.